Ако можеш, да останеш присебен. Кога сите околу тебе главата ја губат и те обвинуваат за тоа. Ако можеш да си веруваш себе си, кога секој во тебе се сомнева и да не забележиш за тој сомнеш. Ако можеш да чекаш, а да не ти здосади чекањето. Ако си излажан, да не лажеш. Ако си омразен, да не мразиш. Сепак, немој да изгледаш премногу добар, нити да зборуваш премногу мудро. Ако можеш да сонуваш, а соништата да не станат твој господар. Ако можеш да мислиш, а целта да не бидат мислите. Ако можеш да се сретнеш со триумфот и поразот и еднакво да се однесуваш кон тие двајца измамници. Ако можеш да поднесеш, да ја слушнеш вистината што си ја кажал, која е изобличена од злобници станала стапица за наивните. Или да ги видиш скршени работите на кои им подари живот и наведна да ги изградиш повторно со стариот алат. Ако можеш да ги собереш сите своји победи и да ризикуваш да ги загубиш со еден удар, да се вратиш одново на почетокот и никогаш да не проговориш за својата загуба. Ако можеш да се измешаш со толпата, а да ја сочуваш доблеста, да бидеш покрај кралеви, а да не ја загубиш скромноста. Ако ни непријателите, ни пријателите не можат да те повредат. Ако сите луѓе сметаат на тебе, но не премногу. Ако можеш да исполниш една незаборавна минута со 60 секунди скапоцена содржина, твоја е земјата и се во неа, светот е твој. И најважно од се, ти ќе бидеш човек, сине мој.